Добре дојдовте во Актуелна тера. Еве ги вестите на денот. Се истури дожд и во Битола. Македонија утре ги одбележува двата Илиндена. Како да го расветлиме идентитетот? И Битолската железничка станица ќе се модернизира. Време невреме, таков беше јули, а и почетокот на август ништо подобар. Иако се најавуваше, дури денеска во Битола силно заплиска дожд. И во наредните денови променливо облачно, ќе има сонце, но не и дожд. Маја Богоевска. Денес после 13 часот силен дожд ја зафати Битола. Временската прогноза за денешниот ден е дека дождот ќе продолжи и во доцните вечерни часови, проследен со грмотевици, но ќе биде со намален интензитет. Максималната температура денес беше 24 степени, додека минималната 16. Влажноста во воздухот денес беше 57%. Метеоролозите за наредните денови најавуваат сончево време со облачни периоди, а температурата ќе се искачи до 31-виот степен. Повторно дожд ќе има после една недела во четврток, а според временската прогноза, дождливото време ќе потрае неколку денови. Поплавите во Романија и Бугарија однесоа пет животи. Романија и Бугарија ги погодија големи поплави кои од вторникот однесоа пет животи, два во романското место Валци, три во соседна Бугарија. Романската православна црква повика за собирање помош за поплавените подрачја, но ги повика и свештениците да се помолат дождовите да престанат. Во Бугарија се очекуваат врнежи во следните денови, а во Србија прогласена вонредна состојба, но не на целата територија. Штабот за вонредни ситуации во Пожаревац, поради проблемите предизвикани од обилните врнежи од дожд, донесе одлука за прогласување на вонредна состојба на дел од територијата на градот и околните села. Дали хрватските медиуми манипулираат со Македонецот и фоката? Хрватските медиуми претерале со приказната дека македонскиот државјанин ја тепал средоземната фока на плажата во Пула. На видеото јасно се гледа дека тој само ја погалил. Навистина Македонецот е протеран од Хрватска, но не заради фоката, туку заради тоа што незаконски престојувал во оваа земја, а за допирањето на фоката, што е незаконски, платил 1500 куни. Колбасите и меленото месо не се причина за појава на бактеријата листерија кај луѓето. Изворот допрва ќе се утврдува. Оливера Михајловска. Колбасите и меленото месо сепак не се изворот на листеријата од која беа заразени осум лица во Македонија, од кои четири починаа, покажаа лабораториските анализи на Агенцијата за храна и ветеринарство. Од анализираните 610 примероци од месната и млечната индустрија во земјава, присуство на опасната бактерија листерија било утврдено кај 23, но ниту еден не може да се поврзе со случаите на листериоза која се појавија. Од позитивните примероци кај кои било утврдено дека постои листерија, во осум случаи таа била под дозволеното ниво, додека кај останатите направена генотипизација која не покажувала ниту едно совпаѓање со листеријата кај заболените лица. Листерија има, но во минимални количини под 10 колонии на грам, што е далеку под дозволеното ниво од 100 колонии на грам во рамки на рокот на траење на производот, рече директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство Дејан Рунтевски. Од Агенцијата за храна велат дека потрагата по изворот на смртоносната зараза продолжува, а ако се утврди дека тој не е во месните и млечните производи од домашно производство, ќе се продолжи со тестирање на увозните производи на овошјето и зеленчукот. Сепак, кај овошјето и зеленчукот испитувањето ќе оди многу потешко, бидејќи е тешко да се утврди од кој производител дошле конкретните производи, признаваат надлежните. Ограбени две цркви во Крушево и Бучина, сторителите пронајдени. Полициската станица Прилеп поднесе кривична пријава против Џ.А., 24 години, и Е.И., 30, од Прилеп, поради постоење основи на сомневање за сторени кривични дела, тешки кражби на 10 и 16 април годинава во Крушево, црквата Свети Ѓорги во село Пресил и манастирот Свети Ѓорги во село Бучин, пријавените со употреба на погоден алат извршиле тешка кражба, при што се стекнале со противправна имотна корист од околу 3500 денари и други предмети сопственост на црквите, а притоа причиниле материјална штета од околу 36.000 денари. Разбојништво во Кичево. Вчера во селото Зајас Кичевско непознато лице извршило разбојништво во бензинската пумпа Тиоли Петрол на тој начин што со спреј во пределот на главата го испрскало вработениот, одземајќи околу 12.000 денари пари од дневниот промет. Се преземаат мерки за расчистување на случајот. Објавен повикот за прибирање понуди за модернизација на железничката во Македонија и Битолската железничка станица ќе се реконструира. Министерството за транспорт и врски информираше дека започнува реализацијата на проектот за реализација, надградба и реконструкција на железничките станици долж паневропскиот коридор 10, вклучувајќи го и кракот 10Д во Македонија, согласно најдобрите практики во Европската Унија. За таа цел, денеска на интернет страницата на Европската комисија објавен оглас со кој ќе се бараат компании кои директно ќе го имплементираат проектот. Со проектот за рехабилитација, надградба и реконструкција ќе бидат опфатени железничките станици во Велес, Прилеп, Битола, Ѓевгелија, Богомила, Чашка, Табановце, Демир Капија, Градско и Неготино, Вардар. Предвидено е реновирање и надоградба на сите главни елементи на железничките станици, како што е водоводната, електричната инсталација, вклучувајќи ги и внатрешното и надворешното осветлување, санитариите, инсталација на системи за греење и ладење, системи за противпожарна заштита, патнички информативен систем, како и подобрување на пристапноста за товарен сообраќај и достапност и поврзување со патниот транспорт, јавен и индивидуален. Посебно внимание при реализирањето на овој проект ќе се обрати на подобрувањето на пристапноста за лицата со намалена подвижност. Во рамките на проектот, меѓу останатото, ќе бидат целосно заменети крововите, подовите, ќе се санираат фасадите и внатрешните зидови, ќе биде поставена нова термичка изолација и ќе се изградат нови тоалети, кои ќе бидат посебно способени за користење и од страна на инвалидизирани лица. На платото при влезот на железничките станици од страна на улиците се предвидува рампа за непречен пристап, а поради сигурност платото е предвидено да се поплочува со тактилна предупредувачка лента по рабовите. Краен рок за поднесување на понудите на заинтересираните компании е 30 септември оваа година до 12 часот. Ќе се реконструира деловниот објект во Новаци. Станува збор за деловен објект на Новаци кој беше во сопственост на Управата за јавни приходи, а благодарение на владата на Македонија експресно во најкраток можен рок ни беше отстапена на трајно користење со цел истата да биде реконструирана. Ова е еден објект кој се наоѓа во центарот на Новаци и е вистинска руина, односно остава неубав впечаток. Токму затоа сакавме да го реновираме и потоа да се издава како деловен објект. Горниот дел ќе биде наменет за работни простори за невладиниот сектор од Новаци, односно за културно-иновативниот клуб МГА и КУТ Новаци, рече Лазар Котевски, градоначалник на оваа општина. Вредноста на реконструкцијата изнесува 5,8 милиони денари, а средствата се издвоени од буџетот на општината. Барањата за имотен лист граѓаните од сега ќе можат да ги поднесуваат по електронски пат, наместо досегашните процедури и чекање по шалтери. По цена од 150 денари, тие во електронска форма веќе ќе го имаат достапен имотниот лист, а доколку сакаат и во писмена форма, истиот катастар ќе им го праќа и на домашна адреса по пошта. Во тарифникот за висината на надоместоците за користење и увид во податоците од Геодетско-катастарскиот информационен систем има вкупно 154 производи, од кои 88 се издаваат во електронска форма и 66 се издаваат во хартиена форма. Цените на овој тарифник во однос на претходниот тарифник се пониски просечно за 16,1%. Кај производите кои што се во електронска форма, намалувањето на цените е 19,3%, додека кај цените кои се во хартиена форма, просечното намалување е 14,5%. Еве што ќе гледате во продолжението на Актуел. Дали хрватските медиуми манипулираат со Македонецот и фоката? Се враќаме по кусата пауза, останете со нас. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што Тера Телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал tera.mk. Прашањето за оваа недела гласи: дали треба да има повеќе сообраќајни контроли по улиците во Битола? Да, особено во вечерните часови, треба да има повремено. Не се многу потребни. За резултатите од анкетата читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Тера телевизија. Дали хрватските медиуми претерале со тешките зборови, обидувајќи се да го привлечат вниманието на јавноста со насловите „Македонец неколку пати удрил фока на плажата во Пула“? На интернет се врти видео заради кое се поставува прашањето што точно се случило. Македонија вчера беше под огромен облак кој го зафати речиси целиот Балкан и добар дел од Европа, што може да се види и од сателитската снимка на НАСА. Според документите од архивата на Ватикан, во Македонија никогаш не живееле Бугари или Срби, туку Македонци. Од документот се гледа дека Ватикан во 1619 година давал стипендии на Македонците кои сакале да студираат. Компанијата за луксузни производи создаде чанта за 178.000 долари, која има 1000 години гаранција. Чантата е начичкана со скапоцени камења. Светската здравствена организација објави план во висина од 100 милиони долари за борба против еболата во Западна Африка. Првичните резултати од истрагата за причината на падот на алжирскиот авион покажуваат дека леталото со 118 патници и членови на екипажот за само 3 минути паднало од височина од 10.000 метри. Утре е неработен ден и ги празнуваме двата Илиндена, централните прослави во Крушево и Пелинце. Во Трново под Пелистер ќе се одржи семакедонската средба, ќе има организиран бесплатен превоз од 8 до 10 часот на секој половина час кон Трново, од пред Шехерсада, Веро и Атпазар. Враќањето е во 13 часот. Двата историски Илиндена, 111 години од Илинденското востание и 70 години од првото заседание на АСНОМ, утре ќе бидат одбележани со народни собири на Мечкин камен во Крушево и во меморијалниот комплекс АСНОМ во кумановското село Пелинце. Денот на Републиката оваа година се одбележува под мотото „Од сон до сонце“. Претседателот на Собранието Трајко Велјановски ќе се обрати на централната свеченост во Крушево. Таму ќе биде положено цвеќе на гробот на Никола Карев, на местото Слива и на споменикот на бранителите на Крушевската република на Мечкин камен, каде што ќе се одржи голем народен собир. Премиерот Никола Груевски ќе се обрати на собирот во Пелинце, а претседателот на државата Ѓорѓи Иванов во Скопје пред споменикот на Методија Андонов Ченто, претседател на Президиумот на АСНОМ. За чествувањето на националниот празник, Владата на Република Македонија оваа година подготви неколкудневна богата и сеопфатна програма со разновидни активности и вклученост на повеќе институции. Во Крушево за Илинден традиционално стигнаа коњаниците од Илинденскиот марш, а градот во наредните денови ќе биде домаќин на научно-културната средба „10 дена Крушевска република“. Во битолското село Трново пак оваа година првпат ќе биде одржана семакедонска средба на која Илинден во дворот на црквата Успение на Пресвета Богородица заедно ќе го одбележат 43-тата светска македонска иселеничка средба и 34-тата погранична средба на Македонците од Егејскиот дел на Македонија. Организатори на средбата се Матицата на иселеници од Македонија, Здружението на Македонците од Егејскиот дел на Македонија, Битола, Сојузот на Македонците од Егеот Македон и Светскиот македонски конгрес. Почетокот на Илинденското востание го објавиле камбаните во Крушево на полноќ спроти Илинден 903. Околу 800 востаници го ослободиле градот, а по два дена Никола Карев ја прогласил Крушевската република и станал нејзин претседател. Слободната република траела 10 дена. Утре е неработен ден. Денеска и утре со богата културно-уметничка програма во преспанското село Љубојно се одржуваа 41-вите љубански илинденски иселенички средби. За отворени вечерва ќе ги прогласи градоначалникот на Ресен Ѓоко Стрезовски, а потоа ќе има народна веселба со познати естрадни уметници. Утре на ден Илинден дефиле од чифликот до манастирот низ улиците на Љубојно. Програмата на средбите ќе продолжи до доцна вечерта. Синоќа на програмата на Илинденските денови беше третата, односно Староградската фестивалска вечер, посветена на староградска музика и песна. На неа и гостинот од Норвешка, кој со својата хармоника ја воодушеви публиката. Кои се дел од Битолското културно лето и од Илинденските денови, денеска на прием во кабинетот на градоначалникот Талески. Оливера Михајловска. Од Кумагаја, Јапонија, до Битола, Македонија, групата за меѓуетничка комуникација денеска го посети градоначалничкиот кабинет. いろいろパフォーマンスの他に、オフリドも見せていただきまして、それから市内の遺跡なども見せていただいて、非常に歴史のある町だなということをまず印象深く思いました。 Вчера имавме прилика да го видиме и Охрид, а денес имавме прилика да уживаме и во Хераклеја. Најмногу впечаток ми остави вашата долга и длабока историја. Јас ви претставив во вашата земја инструмент направен од бамбус и уште еден инструмент сличен на вашиот кавал, на дувачки инструмент и на жичен инструмент, иначе е професионален музичар. Изненадена е што ист символ делиме како народи и истиот е со исто значење. この帯は私の母のものでございまして、柄としてあそこに、入り口のところの壁にかかってた寿という字に似てましたので、思わず私は感動いたしまして、この字と似ております。 Да преведам. Овој колан се предава од прабаба на баба, од баба на мајка, и јас така го добив и од својата мајка. Е нешто што заедно со носијата се предава од генерација на генерација по женска линија. Тоа е символот на моето семејство. Значи, долговечност и добра среќа. Јас се изненадив кога влегов во вашата канцеларија и кога го видов истиот символ на ѕидот. А тоа е кај нас, уствари, друг символ од рано христијанството, а значи исто долговечност и добра среќа. Пред 15 години, кога заминала за Јапонија, била една од тројцата, а денеска седумте Македонци кои живеат таму. Постојано ја промовира Македонија и сѐ во неа. Мене ми беше многу драго и со полно срце, без да размислувам, да се впуштам од една акција во друга акција, во трета акција, така контактите се ширеа сѐ повеќе и повеќе и станав дел од групата Мултикултурна комуникација. Сега сум еден од трите лидери, топ лидери на мултикултурна комуникација во Кумагаја. И таа позиција ја искористив за да направам контакт со нашиот град и градоначалник, за да прво преку културата, нивната и нашата, спојувањето на двете култури и нивното претставување во Битола го отвориме патот за понатамошна соработка и воедно во иднина можеби збратимени градови и повеќе економска соработка, инвестиција во нашата индустриска зона и така натаму. Градоначалникот по разговорите со групата најави покана за новиот градоначалник да дојде кај нас на 4 ноември. Доколку е во можност да дојде или да испрати некого, така што расположението е за, како што викаме, збратимување. Значи, кај нив, доколку дојде до збратимување, тогаш веќе ќе се обезбедиме со една голема можност да се презентираме со нашите услови, со нашите потреби. Исто така и тие што е она што би го понудиле и едноставно да видиме дали ќе најдеме некоја релација. Мислам дека е големо богатство тоа за Битола и тоа уште еднаш потврдува дека Битола од секогаш била, значи, мултикултурен, мултинационален град, град кој што ги има разбирање за сите и сака дружење со сите. Значи, отвореноста што ја имаме како Битола, ни ги донесе и нашите претставници од Кумагаја, од далечната Јапонија. Групата за меѓуетничка комуникација од Кумагаја, Јапонија, е дел од Битфест и Илинденските денови и вечерва настапуваат како дел од фестивалот. Во рамките на фестивалот Илинденски денови денес се одржа предавање на тема Историскиот развој и карактеристиките на хорско-музичкиот фолклор на Македонија. Целта е да се спореди нашиот фолклор со останатите и да се расветли нашиот идентитет. Маја Богоевска. Етномузикологот Ѓорги Ѓоргиев е еден од луѓето кои беа дел од првите изданија на фестивалот Илинденски денови. После повеќе од три децении повторно се враќа во Битола на фестивалот, овој пат како гостин предавач. Од кога ќе помине толку време, 30 на 40 години, јас, на пример, имам многу голем впечаток од денешен аспект, гледајќи на работите, колку сум бил мотивиран да работам на овој фестивал. Да речеме, на 10-тиот фестивал, јас ја оставив жена ми бремена и ми се роди ќерка на третата вечер од овој фестивал. Бев прво во жири комисијата, во селективната комисија, потоа бев режисер долго време и сѐ до отварањето на еден меѓународен семинар во Струга и оттогаш, еве, поминаа доста години, повторно дојдов во Битола и се чувствувам многу возвишено, ми се враќаат сите доживувања, емоции и сум многу среќен што дојдов денеска да одржам едно предавање. Тој одржа предавање на тема „Историскиот развој и карактеристиките на орско-музичкиот фолклор на Македонија“. Да го споредиме нашиот фолклор, нели, со традициите на соседните и подалечните народи, да си го расветлиме коренот колку што е можно повеќе, нели, и за оние што се помлади, и за оние што имаат некакво искуство, напросто да разговараме на таа тема и во ова скудно време на проблеми да не заборавиме за оваа народна уметност, за оваа култура и нејзините корени и развој. Тој вели дека она што е сега поразлично од тоа време е што повеќе има странски групи на фестивалот. Видете, тогаш се одржуваше сите четири вечери на ракометното игралиште. Верувајте, немаше место кај да се застане. Кога една вечер моите сакаа да влезат, мораше да интервенира полицијата за да влезат моите родители. Така што многу беше голем интересот. Ја не можам за ова кратко време да објаснам зошто е тоа така, меѓутоа работите се изменија, целокупните општествени состојби, политички и економски, направија, ете, да биде сосема поинаку отколку што беше. Напросто и времето само си налага некои промени, но ме радува што има доста странски групи, што не беше тогаш случај, зашто имавме премногу наши групи. А денеска, како што рече директорот на овој центар, и да сакаме не можеме толку наши групи да донесеме, но затоа пак носиме, нели, групи од други земји и да запознаеме традицијата фолклорна на тие традиции, на тие земји, како што е Јапонија, Холандија и така натаму. Фестивалот Илинденски денови завршува вечер со концертот на Драган Таутовски во 20 часот, кој заради временските услови ќе се одржи во Центарот за култура наместо во Хераклеја. Атина не придонесува за решавање на спорот со името. Атина настапува од позиција на сила и излегува од рамката на разговори во спорот со името и не придонесува за изнаоѓање на заемно прифатливо решение, вели претседателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов во интервју за дневниот весник Дневник. По последната посета на медијаторот во спорот за името Метју Нимиц на Скопје и Атина, македонскиот претседател оценува дека потребно е да се изврши притисок врз Грција, што ќе резултира со почитување на меѓународното право и меѓународно преземените обврски. Посетата на Нимиц не е рутинска. Во комплицирана ситуација каква што се создава спорот со името, важно е да има трета страна и да има нови и нови импулси, истакна во разговор за Дојче Веле Тростен Фрај, пратеник во Бундестагот и известувач на Македонија. Пратеникот во Бундестагот и известувач за Македонија, Тростен Фрај, изјави дека Германија има можност и обврска да посредува во споровите и да ги доведе до конструктивен крај, одговарајќи на прашање на Дојче Веле дали и како можат земјата и канцеларката Ангела Меркел да помогнат да се реши спорот за името. Последната посета на медијаторот Метју Нимиц на Скопје и на Атина, Фрај ја оценува како корисна, не само рутинска. Според него, суштината на преговарањето и подготвеноста за решавање е во рацете на одговорните од Македонија и Грција, а не во посредникот. Фрај на почетокот на септември ќе ја посети Македонија со цел да добие поширока слика за политичкиот и општествениот развој на земјата. Еве што донесува светот на Актуел. Серија експлозии од истекување гас запалија половина град во Тајван. И за други вести од светот по кусата пауза, останете со нас. Најнова премиера на Битолски театар, претставата Иванов. Повеќе музички пеачки групи на третата вечер на Илинденски денови. Промовирана изложбата Писаното на битолската везилка. Концерт на харфа на Мерсиха Шукри. Изложба на копаници во рамките на Битфест. Кафе кабана на широк сокак. По четврти пат се одржа настанот Битола на точак. Израел и палестинското исламистичко движење Хамас, кое ја контролира енклавата Појасот Газа, договорија 72-часовен прекин на огнот, кој започна во петокот во 8 часот по локално време, објави американскиот државен секретар Џон Кери и генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки Мун во заедничка изјава. Во соопштението се додава дека специјалниот пратеник на генералниот секретар на Обединетите нации за Блискиот Исток, Робер Сери добил уверување според кое што страните се обврзале за почитување на така нареченото хуманитарно примирје. Ги повикуваме судрените страни на воздржаност до почетокот на хуманитарното примирје и на целосно исполнување на преземените обврски, се истакнува во заедничката изјава на Кери и Бан, во која се додава дека ова примирје е извонредно важно за на недолжните цивили да им се овозможи неопходно потребниот период на консолидација од насилствата. Хуманитарното примирје во појасот Газа е прекинато само по неколку часа откако стапи на сила. Палестинските власти соопштија дека во израелските напади загинале десетици луѓе. Израел ги обвини палестинските милитанти за флагрантно кршење на примирието. Кабинетот на израелскиот премиер Бенџамин Нетањаху соопшти дека примирието се распаднало. Украинската државна телевизија извести дека најмалку 21 украински војник е убиен во заседа поставена од страна на проруските бунтовници во источна Украина во текот на изминатата ноќ, но некои воени како и бунтовнички извори тврдат дека бројот на загинати е најверојатно двојно помал. Украински воени извори за Reuters рекле дека врз падобранско-диверзантската единица бил отворен минофрлачки тенковски оган недалеку од градот Шехтерск во близина на падот на малезискиот патнички авион, каде украинската армија и покрај декларираното примирје од двете страни се обидува да ја освои. Приватната телевизија Петти канал, повикувајќи се на Алексеј Дмитрашковски, портпарол на така наречената антитерористичка операција што украинската армија четврт месец ја спроведува во источна Украина, настојувајќи да ја поврати контролата над овие региони кои ги контролираат проруските бунтовници, објави дека најмалку 14 украински војници загинале во борбите кај местото во близина на Донецк. Најмалку 24 лица загинаа, а 271 се повредени во серија експлозии предизвикани со истекување на гас во вториот по големина тајвански град Каосјунг, според најновите извештаи од пожарот, што е предизвикан од експлозија, голтнал сѐ пред себе во квартот, во кој се збиени стамбени згради и продавници. Централниот оперативен центар за вонредни ситуации соопшти дека се повикани полицијата и армијата за да им помогнат на пожарникарите да се справат со пожарот во овој пристанишен град во северозападниот дел од островот. Меѓу загинатите се четири пожарникари. Според прецизните податоци, откако претходно ноќта кон петокот беше известено дека загинале пет припадници на противпожарната служба во Каосјунг. Во извештаите на локалните медиуми се наведува дека се очекува да се зголемува бројот на загинатите, пренесуваат агенциите. Тајванскиот претседател Ма Јин-хиеј вети преземање остри мерки за во иднина да се спречат ваквите инциденти. Ќе спроведеме инспекции за да се избегнат повторувањата на вакви катастрофи, рече тој. Аргентина не е во состојба на банкрот затоа што си ги исполнува своите обврски кон кредиторите, изјави вчера министерот за економија на оваа јужноамериканска држава Аксел Кисилов, цитиран од ИТАР-ТАС. На пресконференцијата во Буенос Аирес, министерот одлуката на њујоршкиот судија Томас Гесе ја оцени како судски факт без преседан во историјата. Судијата ја задолжи Аргентина на шпекулативни инвестициски фондови да им исплати 1,33 милијарди долари на штета на останатите 93% од кредиторите кои ги прифатија условите за преструктурирање на државните обврски. Министерот потсети дека на 26 јуни владата на Аргентина веќе плати 1,2 милијарди долари, од кои 539 илјади на сметката на Bank of New York Mellon. Какво време ќе имаме за празникот и почетокот на месец август? Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Какво ќе биде времето утре во Македонија? Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Еве ја прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Какво ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Овде Актуел завршува, имајте пријатен празничен викенд.